Почна превентивната вакцинација на говедата против болеста јазлеста кожа во Штипско. Екипи на ветеринарната станица во Штип од денеска се на терен во Лакавичкиот реон. Имунизацијата ќе се спроведе во сите стада на сточарите со цел превентивно да се спречи појавата на оваа болест, која лани се појави кај крупниот добиток. Ветеринарната станица обезбеди над 1600 вакцини. По вакцинацијата на говедата во Лакавичко, акцијата ќе продолжи и во фармите во градските населби. Предвидено е за општина Штип 1650 дози, тоа е вкупната бројка која е уцртана за општина Штип. И денес конкретно може да кажам се отпочнува во делот на Лакавичкиот регион. Верувам дека најмногу за два-три дена во делот на тој регион активноста ќе биде завршена и после тоа се префрламе овде околу градот, односно во градските населби. Вакцинацијата против болеста чвореста кожа кај крупниот добиток е задолжителна и бесплатна. Ќе се вакцинира секое грло на добиток без оглед на возраста, полот и дали единката е во гравидна состојба. Сите единки во одгледувалиштата ќе бидат опфатени со вакцинација, вели Крсто Митев, директор на ветеринарната станица во Штип. Вакцината е од страна на државата, обезбедена е преку Европската Унија, плаќање на вакцината нема, во целост е на терет на државата. Жаришта на болеста чвореста кожа лани се појавија во 14 општини. Од април до средината на мај од неа заболеа над 500 грла во државата, од кои најмногу во стадата на сточарите од југоисточниот дел од земјава. Околу 300 говеда беа усмртени. Болеста јазлеста кожа е позната како екзотична болест, не е опасна за луѓето, но многу брзо се шири кај добитокот, бидејќи се пренесува преку убот од инсекти.